Се зголемува бројот на бегалци кои од Србија пристигнуваат во Унгарија. Тие брзаат да влезат во земјата, бидејќи за два дена границата ќе биде целосно затворена, а оној бегалец кој нелегално ќе ја мине, му се заканува затвор или депортација. Во текот на изминатата ноќ, мигрантите на неколку места ја пробиле заштитната ограда на српско-унгарската граница и покрај тоа што во блиското место Реске и натаму е активен слободниот граничен премин. From September the 15th, Hungarian authorities will not be forgiving when it comes to illegal border crossings. Határátlépéssel szembe. Сѐ уште не е јасно што ќе се случува со оние бегалци кои во моментов се движат преку Грција, Македонија и Србија кон унгарската граница, а нема да успеат да стигнат до вторник. Оние пак кои веќе се во Унгарија се упатуваат кон Германија и Австрија. Само вчера во Минхен допатувале 12.200 мигранти, а многу повеќе се очекува да пристигнат во текот на денот. Полицијата соопшти дека во Минхен веќе се исполнети сите капацитети и за брзо време ќе бидат пуштени неколку возови кои мигрантите од градот ќе ги пренесуваат до други делови од земјата. Но не сите бегалци стигнуваат до посакуваната дестинација. Утрово во близина на грчкиот остров Фармакониси се удавија тројца, од кои едно дете, откако потонал чамецот со кој се превезувале.